Комплетно се реконструира улицата Страшо Пинџур во Штип, која се наоѓа позади новиот комплекс Спорта Пролет. По три години делумно и целосно затворање на улицата поради изградба на зградата, конечно ќе биде асфалтирана и пуштена во употреба. Конечно со тендер на општина Штип, избрана е фирма и овие денови треба да почне асфалтирањето на улица Страшо Пинџур. Значи, имаме целосно реконструкција на оваа улица, почнувајќи од католичката црква, па се до влезот на оваа улица, значи кај улицата Михајло Апостолски. Ќе се асфалтира истовремено дел од улицата Михајло Апостолски и овој дел ќе биде комплетно завршен. Со завршување на градежните работи овде, целиот тој дел од градот ќе биде завршен со уредување. Порано се асфалтираше дел од Михајло Апостолски, улицата Каваклија, па Тодор Коларов, па Браќа Миладиновци. Па и реконструиравме Страшо Пинџур кај социјалното и делот према медицинското училиште. Мислам дека во овој дел сите улици веќе се асфалтирани. Конечно, граѓаните кои живеат во овој дел од населбата ќе здивнат, ќе добијат модерна сообраќајница, ќе нема веќе прашина, а верувам дека и самиот стамбено деловен простор, Порта Пролет, ќе блисне со целиот свој сјај. Вредноста на реконструкцијата е 1,5 милион денари или 25.000 евра. Пари обезбедени од буџетот на општина Штип.